Добар ден и среќен ден од Бадо Павлов. 11:11. Ке чекаме малку да има вклучено неколку мина за да можеме да дебатираме, за да можем да прашам нешто за кој што е потребен одговор. Здраво, Боби. Како си? Добар ден и среќен ден за Боби. Ќе почекаме уште малку и ќе почнеме да дебатираме. Здраво, Никола. Би сакал додека почнеме да прашате нешто, дали е иницијативата добра, дали повлекувањето е потребно или не. Па најверојатно треба да продолжиме уште посилно, затоа што доваѓаат уште потешки моменти, независно тоа што никој не сакаше до сега да го признае од нас, што све сме најавиле, што све сме представиле. Ама ете, Холивуд ли е, не ли е, филмско ли е, не ли е филмско, веќе доаѓа. Па со оглед на некои моменти кои што ги поминав, деновиве откако одлучив да се повлечам, најверојатно треба уште да продолжиме и тоа најсилно од секогаш кога сте знаеле до ден денес. Здраво, Сонја, здраво, Дана, здраво, Дејан. Благословен нека е дено. Ден како победа над фашизмот, се уште фашизмот постои. Не знам што слава денес, каква победа, затоа што фашизмот се уште не е мртов. Може би моментално денес е во најголема експанзија. Така да ја не честитам победа над фашизмот, затоа што фашизмот денес е многу силен. Сакале да признаеме или не. Здраво, Ангелчо, здраво, Филип, Снеки, да се ми живе и здрава. Знам дека не е добро да се повлекувам, затоа што многумина сето тоа го злоупотребуваат се уште, затоа што може би сега најмногу сме потребни, затоа што овој фашизам кој што е моментално на светско ниво, а за Македонија да не збореме, тој веќе во секоја пора на општеството, сакале да признаат политичките партии и нивните лидери или не, тоа е тука. Затоа и најверојатно треба да продолжиме уште посилно, бидејќи има уште многу вистини кои што треба да ги знаете.
Здраво Рената, поздрав за Прилеп, здраво Тодор. Независно колку и да сме почитувани у Прилеп, ние ќе останеме у Прилеп. Поздравете ги сите оние прилепчани кои што не уживаат во здрави, чисти, алкохолни производи, во објект без алкохол, без кокаин, без дрога, без било што е штетно по здравието. Ние ќе продолжиме со Агапи Прилеп, без разлика на се што имавме уште едно ново сценарио наметнато, кое што беше специјален поздрав од оние кои што дишат веќе на шкрги и не знаат што да прават. Така да Прилеп не е мртов, колку и да се бори Бранко Црвенковски уште на времето да го умртви, да го остави секој прилепченец без работа, ние ќе се бориме да го живееме, а и најмногу од све Прилеп има добра подлога за враќање на поголемиот број на македонци од целиот свет, а вие сте свесни кој најави сета таа иницијатива. Иако денес Тино упорно се бори да биде копипасте наше, копипасте на Владо Павлов, ние нема да му најдеме мана, тоа си е негов проблем. Имаме ние комуникации со премиерот и со многумина. Кога е во прашање Македонија, ние секогаш ќе се бориме за Македонија, Тино. Затоа и ова публикување кое што го планирав се докажа дека не може да има публикување со оглед на некои други активности кои што овие неколку дена ги имав, откако кажав дека ќе се повлечам, верувајќи дека многумина сте разбрале многу работи, верувајќи дека многумина знаете како да се снајдете, но најверојатно сум бил во некоја заблуда, бидејќи гледам дека без мое присуство стадото не е ни во трлото. Што значи дека овчарот, ако го нема, шерпланинците кои што ве оставив, не знаете кај да терате. Извинете ми, ама навистина не видов ни една иницијатива овие 3-4 дена. Значи, зборувам за оние најблиските кои што сте биле до мене. Ништо. Никаква иницијатива. Моук. Парализирани сите, дојден. Парализа. Мои шерпланинци, така ли ќе очувате стадото? Без никаква иницијатива, без ништо. Тук таму некоја објава ќе споделите од Владо Павлов од минатото. Не може така. Не може. Се согласувам, брате Тодоре, дека треба да има водач. Кочот со подвиените рогови, нашиот војсководец на кој што цел живот се молам и на кој што сето ова му го допуштам на него, е тоа што е нашата сила, нашата храброст, брате Тодоре. И не случајно постои еден град на Давид, на виделината, на водачот, на кочот и така натаму и така натаму. Не знам дали знаете кој е тој град. Тој е градот на водачот, тој библискиот Витлеем, кој што некој сака, откако дозна дека е во Македонија и од кога свати дека камен на камен нема да остане онаму каде што се манипулира со Птолемидите,
почна да гракаат дека е Охрид. Ама ајде ќе речеме сепак велат Македонија. Ама во барата блиска, освен аждаја, не можете ништо да најдете. Јас ќе останам достоен на вистинскиот Витлеем, на вистинскиот Бетлеем, на вистинскиот град на душата, колку и да го ставиле во темнина, оние кои што се поклоници во голем број на Молохот. Ама мора да признаете и друго, дека завршува владението на Молохот. И тоа што го направија со последните случувања во 2025 година, на сите ќе им биде на глава. Колку и да бидат спасени и трнати настрана од оние неповиканите кои што се сите со Молохот. Може би ова радовлочени ќе има условни казни. И има. Ама од Бог, запомнете, почитуван мој брат и пријател Александар Темелков, не можете да имате. Тоа се однесува и за сите онија. И за големиот Епштајн Деко, кој што со нарачена операција верува дека ќе направи инфекција од дезодоранс што го прска. И верува дека ќе успее. Па и да успее. Ама таму каде што ќе биде ти бре Деко, Кочански Епштајн, веруваш дека се уште Молохот ќе те чува? И не верувате на Бог? Еве јас денес, на денот што ве манипулират, дека е ден на победата над фашизамот, а фашизамот денес е најсилен, посилен од времето на Хитлер, а ние се стремиме сите да одиме таму, кај него, во тој фашизам, во таа Вавилонска блудница, во таа Европска фашистичка унија. Новата пандемија е пандемија од Бог. Вртете назад, ќе видите. Првата беше од нив, ама втората е од Бог. За сите оние кои што не го послушаа и се уште не го слушаат, а имаат белек на десното рамо. Упорно сите молчат. И нека молчат. Јас кажав, секој додека не си ја признаеме нашата вина, не можеме да продолжиме понатаму. Ја пробав да бидам настрана, да гледам од страна, ама верувајте ми, се изнаслучија многу работи овие денови, за кои што на вистина не треба повлекување. Имам напишано дени книга која што чека на завршна фаза, книга во 2004 година која што сум ја пишувал, книга во која што е насловена како Нова ера Водолија, и каде што таму пишувам во 2024 година дека процесите за отпочнувањето на новата ера без Молох ќе започнат од 2025 година. Така и ќе биде. Во наредниот период ќе се сконцентрираме на нов тираж на Исус убиен со копје, бидејќи сите оние кои што ја немате таа книга, не можете да дојдете до оно што јас сум ви го представувал со децени уназад. Книгата е на околу 300 и повеќе страни, каде што се
е пишувана како драма и каде што се однесува како трибина, како вие доаѓате по подземниот храм на пиеналната жлезда и како вие ме прашувате и ми давате прашање, а јас ви одговарам, поврзани со сето она што се случува денес. Она на глобално ниво што доаѓа, сум ви го кажал уште во 2015 година, така да не сакам да се повторувам и не сакам утре да кажат сите дека ние го послушавме Владо или сега премиерот Тино и дојдовме во Македонија да финансираме, да работиме од земјите во Европска унија. Не. Вие ќе дојдете поради тоа што Европска унија ќе биде жртвувана од Англо-Америка, од тој дрски крал кој што јас со години назад ви го споменувам. А секој чест на сите оние кои што го сватија Владо Павлов во минатото и вложија одреден свој капитал во Македонија во недвижности, што значи направивме баланс на оние кои што го правија Скопје 2014 за хазарите, нели откако Израел ќе биде уништен, ветената земја треба да биде во Балканот и во Македонија. Така да, еден мој поздрав до сите нив кои што ја сватија под раката и кои што се вложиле тука и затоа најверојатно како што стојат работите, Бог сакал така да стекнете одредено знаење, да бидете културни и тоа знаење да го пренесете во Македонија. А она што доправа ќе доаѓа, тоа не значи дека тие новите кои што, а многумина верујте ми, ќе дојдат и без гаки, затоа што не сакат да поверуваат на сето она што сум го најавил во минатото и затоа што таму каде што се сконцентрирани во таа европска секта, тие ги слушаат сите тие пирамидални действија, каде што во даден момент кога ќе започнат борбените или војните действија, ќе се продава се пошто зашто. Пречем, затоа се и војните во светот, за да можат оние кои што имат имоти да продаат пошто зашто и да бегаат во други држави. Толку околу таа тематика. Јас ве поздравувам, ви благодарам на почита, ви благодарам на сите пораки кои што ги добивав, ви благодарам на се што правевте во однос на пишувањата, во однос на пораките со мене, но едина мана е тоа што на вистина, не дај Боже, да ги оставиме овците на вас да ги чуваат во трлото, вас шарпланинците, ниту една овца нема да има во трлото. Безориентирани, не знаете кај да делате, не знаете што да правите. Безориентирани, никаква иницијатива, ништо. Значи, една недела никаква иницијатива нема од сите вас. Никаков текст, нешто да напишете, нешто да направите, го нема Владо. Никаква. Тешко на тие овци во трлото наше македонско, од вас шерпланинците кои што ве оставивме да ги чувате. Вие гаеле. Затоа повликувањето мое е направено во тоа што ако продолжам да бидам и понатака од забавен карактер, тогаш нема за што да разговараме. Добар дан и сретен дан, Радојка. Да, тоа е све најавено од Владо Павлов. Многу години уназад, где сам најавио
најприе када ќе да заврши корона, да таа корона е наметната, а во 2026 година долази корона из Бога. И не треба никој да се плашимо. Радојка треба да будеме сви заедно, jer svi mi se napojavamo od jedan isti izvor na žive vode i svi smo mi braća i sestri. A to što na Balkanu vladaje Moloh i to što još imamo sluge na Anglo-Amerike, to je naš zajednički problem. Ne samo na Srbija, ne samo na Hrvatska, ne samo na bilo koja druga država. To je problem i na nas Македонците. Затоа што не сакате да си признаете, не сакате да поверувате дека некој си игра пинг-понг со вас. И нека си игра. И тоа е ваше право. Се додека верувате на некои тајни игри и се додека верувате во нешто што треба дрскиот крал, тоест Англо-Америка во последните денови, ќе ви помогне, се лажете. Се лажете сите до еден. Затоа времето е дојдено Молохот да заврши од онаму каде што почнал. А почнал, замислете, од Македонија. Затоа и во времето на Исус, библиските црковни фарисеи го најавуваат раѓањето негово во еден храм на Молохот, каде што се правило жртвување, кој што во времето на Еремија е познат со плачот. Не знам дали вие повторно сакате Еремија да плаче, македонци мои, а преку вас сите наши браќа и сестри на Балканот и во целиот свет. Не заборавајте, тој што ќе помогне на Македонија, ќе помогне на цел свет. А тој што ќе помогне на Кочани, ќе помогне на цела Македонија. Сакате веруете, сакате ич не веруете. А се што е најавено од Владо Павлов е пред очите на сите вас. Само да знаете едно, кај Владо Павлов е запишано и се стои со дата, кога и како. А вие пак манипулирате и баба Вања дека тоа го кажала. Ама баба Вања нема книга дека го запишала тоа како тоа што ние го правиме. Кај Владо Павлов е запишано дека кажал на 9 септември 2016 година дека на 11 септември ќе има земјотрес во Скопје. И кога беше земјотресот наутро, Владо Павлов повторно се јави и каже и запишано дека ќе има посилен попладнево. И така би 11 септември 2016 година. Владо Павлов ви кажа точно кога ќе заврши првиот бран, кога ќе почне вториот бран, кога ќе заврши третиот бран и кога ќе дојде короната од Бог денес 2026 година. Ма вие не сакате да си го признаете тоа. Вие наместо да се радувате дека имате некој таков во Македонија, што не бара од никого,
и се бори жестоко против антихрист, кој што вие во Македонија, вие на тоа не верувате. И вие секогаш ќе го почитувате се тоа од забавен карактер. Затоа сум многу повреден, македонци мои. И од вас, најблиските. Затоа што се тоа го гледате од забавен карактер. А не сте свесни дека допрва доаѓа пеколот. Последното пред да започне ерата на водолија. Анархијата. Моите шерпланинци ги немаше никаде овие денови. И овците во трлото ги немаше. Зошто? Зошто, македонци мои? Зошто, мои блиски пријатели? Зошто ниту една иницијатива за добробит на овој народ не направивте и на Балканот? Затоа што сите сме заедно поврзани. Денес ви кажуваат за Романови, ви кажуваат за кралица на Данска, мајката на Николај II, нели? Ама дали знаете дека таа е сестра на Елизабета? Дали знаете дека сите тие монархии започнале од Македонија? Тоа царство, кој што денес сакаат сите да го присвојат. Македонија и светот ќе опстои во иднина само како царство, а сето останато кралство. Македонија никогаш не е била кралство, нито овој пат ќе биде кралство. А јас и понатаму ќе очистам духот на вистината. Јас и понатаму ќе очистам кармата и грешката на еден крак од моето поколение во Русија, кој што не сакале Македонија да биде единствена и молчеле. Затоа, Романовци, сите вие кои што припаѓате Медведев, Роман Абрамович, и да не ги редам уште неколкумина, кои што потекнуваат кои што потекнуваат од една гранка на двајцата браќа или од двете сестри што ги имал Николај. Ја чистиме кармата. Затоа што Николај ја доби казната од болшевиците. Ја доби поради тоа што ја остави неговата матична земја Македонија да ја поделат на 3 дела. И овој пат нема да успеат ако прво Македонија не ја направат царство, а потоа Русија. Помнете и не заборавајте сите вие кои што верувате дека нема ничи во Србија ќе бидат царштина. Се лажете. Се лажете затоа што Армагедон на сите ќе ви каже дека прво Македонија треба да биде царство, а потоа од тука да се врати во Русија. Затоа таа карма е голема. И како крст е надвисната. Затоа што и крстот ја символизира кармата. Не Путин, Свети Путин нека е. Ако Македонија не стане царство, и ако не се врати онаква како што е, и ако и понатаму молчи Русија пред македонецот како што молчеше кога ја парчосаа на 3 дела, све ќе биде чисто. Иако моментално е најголемата сила,
Да, Путин, ја имаш силата од Бог. Ама, ако Македонија не ја вратиш и не ја раздушиш кармата како што ние раздушуваме кармата на Романови, на Николај Романов, се е џабе. Нека ми докаже некој од целиот Балкан. Нека го пуштат видеото секаде низ целиот свет, нека го преведуваат. Нека ми докажат дека не сум управо, дека болшевици, дел од фамилијата на Романови ликвидираат токму поради кармата од Бог што ја направија ради тоа што оставија Македонија сама. А од Македонија потекнуваат. Нека ми докаже некој дека случајно од прскалките и дека случајно мојот френд, Бог да го прости, Андреј, во джепот имал апаратче за засилување на температурата. Докажете го тоа, сите заедно. Ама молохот е откриен пред Бог во Кочани. Колку да се прави силна кочанската секта, со неја е завршено веќе. И знам дека тие беа најсреќни кога слушнаа дека се повлечам. Затоа што имам уште многу да кажам за Пулс. И знам дека многу кочанчани си велат и многу македонци. Барем нашите деца не беа таму. Ало, кочанчани, македонци, кога е во прашање молохот, не се знае кога и каде и на друго место ќе ударат. Зарем не гледате после Пулс што се прави секаде низ Македонија во училиштата кај децата? Зарем не гледате што се крие вистината за Пулс, децата што ни прават? Зарем не гледате која сила им дават на оние учесници таму? Затоа, останете ми во здравје, во мир и хармонија. И едно само сакам да ве прашам сите. Дали понатаму профилот на Владо Павлов ќе го следете од забавен карактер? Или ќе го сватите озбилно? И ќе си признаете дека сум најавил во 2026 уште кога не заврши првата корона. Филмски или не, таа е тука. Од вентилацијата, каде што ќе моча глушецот, и од самата централна вентилација, испарувањето на мокрачето од глушецот ќе ве умира вас. Затоа внимавајте каде што имате вие централна вентилација, бидејќи на еден човек долу имаме 10 глувци. Нели? На опасната болест денес е од испарувањето на мокрачета на глувците. И преку централната вентилација дошла таму кај што дошла. Луѓе, се измислува. Пандемија има и ќе има. Не е престанала. Од влијанието на Алконе. Затоа што нашиот млечен пат и нашата земја ги поминува последните прстени од Алконе системот. И туку имаме многу големо радиоактивно зрачење. Ако на тоа го додадеме и она наше зрачење,
Тогаш ќе сватите зошто канцерот се брзи со забрзана. Ако некојаш требало 10 години да се развие канцерот, денес треба 1 година. И пак ќе се вратиме на она што не сте го завршиле во минатото. Дека органската енергија е енергија која што треба да го врати животот на земјата онака како што е представувано. И пак ќе се вратиме дека без негативен јон нема живот. А ова што се случува во воздухот со зголемено количество на позитивен јон е тоа што ја прави штетна вашата белодробна вентилација. Ама вие пак не сакате да си признаете. Вие пак ги смејувате. На вас ви се поставуваат 2 слики. Споменик наводно од Александар Македонски, а пред него зборува Семир Илирски. И вие не го гледате ликот на Семир и ликот на споменикот. Дека тој се прави дека е реинкарнираниот Александар Македонски. Дека тој ќе го отвори гробот на Александар во лажниот гроб геоглифо. И вие тоа не го гледате. А тоа е Ар Македон за мене. Зошто? Затоа што Александар е жив. И не сака никој да го гледа мртов. А сите вие кои што верувате, како што верува и Семир, дека ставил статуа поклонета од македонци. Замислете, од македонци поклонета. За развивање на туризам. Затоа што повеќе пирамидалниот туризам не му иде, паѓа. Прашајте ги туристичките агенции, ќе видите. И вие не го гледате ликот. И немате храброст да пишете таму каде што не напаѓаат. И вие ми кажувате дека македонскиот дух е жив. Па за кого да се бориме ние? За кого да се бориме? За кого се уште глава у торба да ставаме? За вас, молчливите македонци. За вас, кои што 5 дена се повлеков, овците не се знае каде се. Кај сте, бре, шерпланинци? Кај сте една иницијатива да дадете? Шерпланинска за Македонија. Каде сте? Па затоа е вака како шо е. Затоа фарисеите ќе ве манипулират. И ќе ви кажуват тоа што го читате. Затоа и Свети поп Зоки од Јован Бигорски ќе си прави така како што прави. И утре ќе биде светец, што е најнормално. И во новата религија да не... И во новата религија што доправа доаѓа. В 800 години ќе кажуваат на нашите чукунфночиња дека овие ангели од кочење, дека овие дечиња се бореле за таа нова религија и ги запалиле. И тие ќе бидат светци, ако ние денес вистината не ја кажеме. И тоа пред очите на сите нас се молчи. Може би е смешно мокрачата од глупците и... Ама навистина тоа е теоријата за новата корона, затоа што глучецот го има секаде. А сега пред војни действија и по улици ќе ви шета. И кога ќе го видите, паника ќе ве фати, стрес и нема потреба ништо да се случува. Веднаш доваѓаат со скафандери и ве носат таму кај што треба да биде Менгеле. Така да ќе ве молам, не се контрајте и не се докажувајте на мојот профил. Сите ние сме браќа и сестри. Читете малку повеќе, истражете, ќе видите дека е наметнато со
вентилацијата на глодарите и дека испарувањето на мокрачата нивна е штетна за вдишување и исто како децата што вдишувале водороден цијанид, така и мокрачата од глодарите и така тие мислат дека ќе поминат и нека поминат, затоа што кога ќе почне паниката, како што почна за време на короната, кога почнаа да стават маски најпрво во банките, во институциите, во медицинските центри, и тогаш кога велев Владо Павлов не го вдишува тоа што го издишува, вие, Венко ли беше, Филипче ли го правите Бог, и уште го правите Бог. Ама Владо Павлов ви има сите. Илјадници за време на корона кажувавте добар ден и среќен ден. Илјадници пишувавте у порака. Затоа сега, кога илјадници ги пишувате, а сте молчеле додека не дошло новото, нема да имате одговор. Јас кажав, новата пандемија ќе биде од Бог уште во 2020 година. А ова не е пандемија од Бог. Кој ме следе знае. Или баба Ванѓа го кажала тоа. Ајде, баба Ванѓа го кажа. Не е битно кој го кажал. Ама битно е да најдеме сега начин дали Радојка Поповиќ како медицински здравствен работник нешто презема класичната медицина со завршувањето на корона до ден денес. Тоа треба да го прашаме. Што ќе правиме против таа мишја грозница? Против тоа испарување на мокрачета од глувците? Како почитувана Радојка Поповиќ ќе се спаси човечанството? Со вакцина? Па зашто до ден денеска не сака да си признае никој? Не сака да си признае никој дека Pfizer врска нема, дека сето тоа што се случуваше е нешто друго, кој што сум го пишал тие години. И ова пандемија ќе биде пандемија на оние кои што мора најверојатно според гимнастиката на мозокот на златната милиарда да имат уште 3 нови вакцини за да успеат во новиот милениум, во новиот период. Едно што треба се знае тоа што е забрзано дејствието на создавање на канцерогени клетки. А тоа значи дека имаме многу позитивен јон, немаме негативен јон и дека имаме многу јаглероден диоксид во крвта и други штетни материи. Наспроти кислородот. Или најмногу е повредена белодробната вентилација. А вие пак верувајте дека е возможно од глодарите. Мора да постои начин. Мора да има начин и исти симптоми. Точно е дека има исти симптоми испарувањето на мокрачата на глувците и незиното вдишување. Ама пред се мора да знаеме она за кој што деноноќно работев. Што прави преголемото количество на позитивен јон и јаглеродниот диоксид во крвта. А што прави негативниот јон и кислородот? Џабе ви вие ако имате кислород и преку 30%, ама ако немате негативен јон, вие ќе се загушите од кислород. Тоа го направи класичната медицина за време на корона. И кога нема негативен јон, кога не работеше запалката,
а веќе пламенот беше вклучен, кислородот почна да ги јаде алвеолите на сите починати. И ниеден доктор до ден денес не си ја признал вината. И кога свати дека треба да имаме и негативен њон во нашите здравствени установи, кога свати тој доктор дека сите тие не пиеле ниту вода, ниту јаделе по 4-5 дена, па од кои јагленохидрати и протеини ќе се храни и оганот ќе го прави кислородот? Ако немаме ние ништо во нас, нормално дека кислородот, ако не горе протеини и јагленохидрати, ќе ги горе алвеолите. И до ден денес сите се смејувате на ова. Сите до еден. Ама тоа си е ваше право. Јас, пошто знам дека новата пандемија од Бог, ќе бидам достапен само за оние кои што ја сватија првата корона и преземеа иницијативи и се бореа со Владо Павлов. А за другите, Бог. Имајте убав останок. Останете ми во љубов, мир и хармонија. Ова моје вклучување во живо нека биде еден потик да го прекинам молкот или ќе продолжам со молк, со оглед на тоа ако вие понатаму ме гледате и ме слушате од забавен карактер. Љубов и само љубов пред новиот пекол што доаѓа.